Коронавирусот влезе и во Државниот просветен инспекторат. Регистрирани се двајца вработени во администрацијата позитивни на COVID-19. Директорот на инспекторатот ја потврди информацијата за Алфа и вели дека сега се чека епидемиолошката анкета за да се утврди колку од вработените ќе одат во самоизолација. Со новонастанатата ситуација можно е да се одложи и надзорот за избор на ректор и избор на нови членови на Сенатот на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Се прави епидемиолошка анкета за да видиме кои од инспекторите во Скопје биле во контакт со заразените вработени во администрацијата. Чекаме да видиме што ќе ни кажат епидемиолозите. Ако се стават во изолација, ќе се стопира па ќе се бара друго решение. Јас имам информација дека една инспекторка ќе оди во домашна изолација зашто била во контакт со заразените. Синдикатот денеска повторно со обвинувања за Јанкуловски дека прави обид за манипулација на изборниот процес и го прекршува статутот на УКИМ. Кога ќе се прочита уредбата, без да се тргне од премисата дека е важно да се зачува демократичноста на изборниот процес, човек може во најмала рака да каже дека уредбата е нејасна. Поради тоа, Независниот академски синдикат денеска е тука да поднесе барање до владата како донесувач на уредбата за автентично толкување на одредбите. Од синдикатот велат дека има доволно време да се избере нов ректор затоа што мандатот му истекува на 15 септември и во уредбата е предвидено продолжување на мандати на органите и телата во вонредна состојба. За нив е неприфатливо да се форсираат избори во кои кандидатите нема да имаат можност да ги представат своите програми.